Денешното гласање на избирачките места во Велес се одвива според точно утврдени протоколи на работа, кои што треба да бидат почитувани од страна на граѓаните, но и од членовите на комисијата. За нашата телевизија, претседателот на изборна комисија Јованче Манасков ги претстави мерките кои што треба да ги почитуваат сите за времетраењето на гласањето. На самиот влез се почитува растојанието од 2 метра, правиме еден распоред, нели, на почетокот има човек кој што ги распределува и ги држи на една дистанца на растојание. Потоа се дезинфицираат, се зима, нели, УВ ламбата, се гласа и на крај повторно се дезинфицираат луѓето, така да мислам дека сега за сега се е во најдобар ред. Во Велес има вкупно 84 гласачки места. За тоа дали се почитуваа мерките, разговаравме со членови од изборна комисија на повеќе локации низ нашиот град. Луѓето си редовно ги дезинфицираат на влез и на излез. Гласањето оди безбедно за сега. И е се како што треба. Немаше некои посебни неправилности, се тече како што треба, има ред, дисциплина и е како што треба. Членовите на изборната комисија, како што сме распределени, мора да носат маски и ракавици. Гласачите што доаѓаат треба да почитуваат дистанца, да се дезинфицираат на влез, да носат маска. Сето тоа досега се почитува и се одвива во најдобар ред. Нема никаков проблем. Сите сме, значи, се почитуваат сите, како и досега, во сите избирачки циклуси. Најнормално се гласа, најнормално луѓето си го одржуваат своето граѓанско право и се е во најдобар ред. Како што известуваат надлежните, до тогаш не биле пријавени никакви нерегуларности или пак неправилности. Од увидот што го извршивме денеска на повеќе гласачки места, можеме да констатираме дека велешани се целосно дисциплинирани и ги почитуваат мерките кои што се спроведени во однос на денешните парламентарни предвремени избори на 15 јули.